Тетовска вратница денеска беше домаќин на првиот саем за агротуризам. На саемот посетителите имаа можност да ги разгледаат, но и да купат од големиот избор на домашни деликатеси и рачни изработки од учесниците на саемот од неколку населени места во Тетовско. Идејата за саемот со наслов „Посети ја Вратница“, како што велат организаторите, е преку ваквиот начин да се развие селскиот туризам во регионот. Прв саем за агротуризам, Визит Вратница 2023, кој е организиран од Хостел Китка, помогнат од SVG и од ГИС. На саемот има околу 15-тина излагачи, учесници од овој регион, претежно од Шарскиот регион. Цел ни е да изведувачите, да излагачите да ги пласираат нивните производи и се надеваме дека полека, полека ќе се порасне продажбата. Учесниците на саемот за агротуризам на своите штандови ги очекуваа посетителите, а пред нашата камера споделија дека ваквите настани се нова и одлична можност за презентација и афирмација на нивната работа. Промовираме домашна даска, наша. Има топено сирење со сланина, домашни чофтина, има и сирење, исто така домашно, и тоа другото е стек со зачини, како визуелно убаво да изгледа. Нешто ново и убаво што се дешава. Претежно рачни изработки, плетени рачни изработки, играчки за деца, кукли, привезоци за клучеви, во главном тоа. Накит. Зависност од големината, од материјалот со кој се работи, 4-5 дена до недела, па и две недели, еве овие гердани од монистра, на пример, треба подолго време, едно, можеби две недели треба да се работат. Зависи, значи, пак од големината на играчката, од волницата што се користи, така. Базарите се прекрасно место за промоција на производи. Ова веќе не ми е прв базар, значи имам искуство одредено и многу влијае. Значи многу корисно искуство и е интересно. Пред се е многу интересно. Организаторите се надеваат дека ваквата манифестација во Вратница ќе стане традиционална. Саемот пак свечено беше отворен со настап на членовите од Културно-уметничкото друштво „Кирил Пејчиновиќ“ од Теарце.